Общинијата на Млади Сили покрај многуте активности од политички карактер, секогаш се труди да делува и да влијае и на младите наоколу и во општеството со своји активности од друг карактер. Значи, дали тоа се хуманитарни акции, крводарителски акции и така натаму, еве доаѓа моментот кога ние скоро 5 години, односно точно 5 години го организираме турнирот Дрогата во Аут. Сакаме да ги поканиме, еве тука сме при крајот со термините, односно со рокот, да го запазиме рокот за пријување на екипи. Значи, да ги повикаме сите малски екипи, екипи на политички помладоци, здруженија на граѓани, така натаму, кои што сакаат да се пријават и да учествуваат на турнирот Дрогата во Аут, да поведат во просториите на Обштинскиот комитет, да подигнат формуларите кои што се потребни, да се пополнат и да учествуваат на ова наша голема спортска активност, која што нормално има висока и голема порака, која што за нас многу значи. Пред се, значи, ние на овој турнир го нудиме спортот како превенција или како алтернатива за сите млади кои што сакаат да живеат здрав живот. Пријавувањето, значи, е до 26-ти, до 20 часот, до последниот ден, додека да биде отварањето, значи, на 27-ми во 18 часот во спортската сала Павла Шатев ќе биде отварањето на турнирот. Голема благодарност до Универзитетот Свети Климент Охридски и до ректорот, кој што ни овозможија да нашите спортски надпревари, младите да се дружат и да уживаат во убавините на новиот спортски објект Павла Шатев, каде што заедно сите сплотени ќе пробаме во духот на спортот да се обединиме и да расшириме пораката Дрогата во Аут.